Почитувани битолчани, се наоѓам пред Домот на културата, поточно во центарот на градот, како сите знаете. Позади мене е плоштадот Гоце Делчев. Но од плоштад нема ништо, бидејќи овој плоштад, наместо да биде плоштад, се користи за паркирање. Јас имам проект кој што сакам да ви го кажам, а тоа е да изградиме вистински, по сите стандарди, светски плоштад, каде што луѓето ќе доаѓаат и ќе се забавуваат. Исто така под плоштадот да се изгради гаража, каде што ќе паркираме нашите коли. Улицата која што го сечи широк сокак, нема повеќе да се користи, тоа ќе биде плоштад. Но затоа под улицата ќе можат коли да се движат од едниот крај до другиот, под улица и исто така да влегуваат во подземната гаража. Ова е многу важно затоа што Гоце Делчев како револуционер, македонски и великан, заслужува стварно убав плоштад. Ќе дојдат странците да кажат: „Бевме на плоштадот на Гоце Делчев.“ А некој кој што не знае, нека може да гледа на интернет и да дознае повеќе за Гоце Делчев. Значи, дајте луѓе, дајте битолчани, гласајте за демократи, заокружете 29, гласајте за мене, за иден ваш градоначалник, гласајте за нашата советничка листа. Само така ќе можам да го остварам овој проект и многу други проекти што ви ги имам презентирано и ќе ви ги презентирам за време на кампањата. Ако одам во Битола, ке прошетам по широк сокак, а на Демел чаршија кафе ке се напија. Јас сум Јорго Огнановски, актер, спортист, бизнисмен, политичар. Јас сум татко, дедо, човек. Но пред се, јас сум Македонец, кој си ја сака Македонија. Јорго Огненовски за Битола. До тебе е.